веќе крајот на уште едно убаво лето, а време е вие и вашите деца да се спремите за совршен старт на учебната година. А тука во Скопје сите мови очекуваат многу изненадувања кои што овој трговски центар ги подготви само за вас и вашите најмили. За некои деца, крајот на летниот распуст и почетокот на училишната година представува вистинско разочарување, но тука е Скопје Сити Мол да ги развесели. Во периодот од 26 август до 20 септември се изведува изложба под името «Деца во пирамидите», каде што се изведуваат секој викенд најразлични детски активности, забавни работилници кои што вашите деца можат да ги посетат. Почнувајќи од денес, па се до 11 септември, имате можност да ги искористите огромните попусти кои што ви ги нуди Скопје Сити Мол. Почнувајќи од модни креации и модни детали, до училишен прибор и книги, се што ви е потребно за успешен старт на оваа учебна година. Секој септември една од традиционалните придобивки кои што ги имаат посетителите на Скопје Сити Мол е добивање ваучер на приложена сметка од над 1500 денари. Со тој ваучер добивате специјални подароци, затоа не мислете се, посетете го Скопје Сити Мол, ве очекуваме.